Првин сакам да го кажам апелот од страна на Социјалдемократскиот сојуз, од страна на извршната власт, до секој еден Македонец, Албанец, Турчин, Ром, Влав, Србин, да бидеме доследни, да бидеме, како многу пати досега, добри домаќини. Државата преку своите институции многу пати досега покажа дека функционира. Институциите секогаш се на висина на својата задача. Страшно е она што го прави ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски и во пресрет на чествувањето на роденденот на големиот Гоце Делчев. Едноставно, ликот и делото на Гоце Делчев не го заслужува тоа. Мицковски, по кој знае кој пат, како наследник на ликот и делото на Ванчо Михајлов, како лидер на партија која што градеше споменик на ќосето, како партија која што ги воспеваше во нивните партиски настани Ванчо Михајлов и Тодор Александров, уште еднаш сака да зоврие меѓуетнички тензии во пресрет, како што кажав, на големиот ден на чествувањето на раѓањето на Гоце Делчев, и мислам дека граѓаните се доволно свесни. Мислам дека граѓаните повторно ќе ја покажат својата одговорност кон обидот на ваквите фрустрирачки обиди на Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ, пред се да направат нервоза, вознемирување кај Македонците и да на некој начин попречат сѐ она што досега го имаме стекнато како партија во делот на евроинтегрирањето на државата.